Златко Стефановски е гитарист, композитор и автор. Еден од најзначајните и најквалитетните што ги дало ова наше поднебје, оваа наша Македонија. Тој во изминативе 4 децении се етаблира во надалеку прочуен уметник, пожелуван собеседник и творец, чија умешност и инвентивност трајно ја обоија звучната слика на ритмички колоритниот Балкан во глобални рамки. А со три одна предпродадени концерти во Македонска филхармонија и гости како Вера Милошевска и Оливер Јосифовски од Љубојна, белграѓанката Билја Крстич, оперската дива Весна Џиновска Илкова и софискиот Дестини квартет не само што ја стори промоцијата на својот одличен интимен актуелен албум Мајчин јазик, туку по кој знае кој пат докажа дека е миленик на публиката која знае да препознае чиста емоција и вистинска виртуозност. Продадени три концерти, на вистина продадени. Мое лично мислење е дека првпат во долгогодишната историја на Владко, Скопје и Македонија разбраа кој е Владко Стефановски, колку е голем и што значи за сите нас. Прво сум одушевен од реакцијата на публиката и од интересот за овие мои концерти. Задоволен сум од интересот и од реакциите по повод излегувањето на албумот. Испаѓа онаа филозофија на Руми. Не се работи за капка во океанот, туку се работи за океан во капката. Овој проект баш така би можел да го метафорично да го објаснам. Се работи за еден мал проект, интимен, во кој веројатно се наоѓа океан од емоции и од разноразни пораки. Значи, луѓето се сензитивни. Ако им придеш на сензитивен начин, луѓето го покажуваат својот сензибилитет. Ако ги испочитуваш и ако им понудиш нешто фино, нешто вредно. Многу од политиките кои се случуваат во однос на Македонија и во самата Македонија, внатре ме навредуваат како човек. Многу политики, многу непризнавања, многу измислување проблеми, измислување абсурдни проблеми, вклучувајќи го и проблемот со името. Тоа е за мене потполно абсурден проблем. Од друга страна, ние на Балканот сите имаме краток фитилј, на сите ние некој друг крив. Никогаш не сме самите на себе криви. Стално бараме вината, ја бараме надвор од нас. Сите мои реакции на обштествено-политичките случувања се пред време, и сите реакции се на база на интуиција. Никогаш не сум сакал да го користам моментот. Овој наслов е снимен пред да стане оваа приказна со јазикот, овие закон за јазици и така натаму. Мој наслов е снимен, односно смислен пред тоа да биде актуелно. Мојот албум Као Какао настана 4 години пред да се распадне Југославија. Таму имаше некои баш некакви назнаки дека тоа ќе се случи. Значи, не ме интересира дневна политика, не сакам да ме интересира. За да види Кришна, што е тоа живот, на весела долина. Не можам да ви опишам кое задоволство е да се стои на сцена со човек кој ви бил малте не идол, во една младост, кога сте ја откривале музиката, се тоа на што го поминавме, слушајќи ги Лепи Сол, понатаму посебно Владко. Навистина е виртуозен мал збор. Ова е човек кој е посветен комплетно на музиката и секоја негова фраза, секој негов рив, се е Владково. И на јаве, и на сон.
Postoje oni umetnici koje kada prvi put vidite, kažete da, pa ovaj će dostići neku najveću svetsku slavu. Svakako to jeste Vlatko Stefanovski, naš divni gitarista, veliki umetnik i veliki muzičar. Za sve ove godine koliko ga poznajem, a mislim da se nas dvoje poznajemo od 76. godine kad smo prvi put na Subotičkom festivalu nastupali, a to je, morate priznati, mnogo davno, znalo se od trenutka kad je stupio na scenu i kad je uzeo gitaru i prvi ton kad je odsvirao, svi smo bili sigurni da će to biti veliko, veliko ime muzičke scene. Ten vardar brzo teče, tajni nosi vreme vleče, Skoplje pravi, padni stani, ima devet luti rani. Ili go to je nešto što bi trebalo da go upiše duhot nova podnebje koje živijeme, ujedno suvremeno ubavo, svetlo i na način koji što treba da go izrazi i ono što je raf, ili grubото, наспрем оно што е убавото и префинитото токму во оваа прекрасна музика. Намигни ми, ајде на здравје, Скопје! Многу ми е драго што Скопје вака ме испреќа на пат со многу убава енергија. Многу ми е драго. После Скопје ме чекаат концерти во Софија, во Бугарија, во Благоевград, на 2 април во Београд, На 11 април сум во Виена, на 17 април сум во Ватрослав Лисински, на 19 април сум во Србија во Чачак. После тоа ми следуваат мајски концерти на разни страни и така, мислам, овој да се вратам на Руми. Овој мој интимен микропроект содржи во себе океан. Оваа капка во себе содржи океан.